Hi, my name is Vesna Karapetrova, and we're here at Canadian Macedonian Place on this Wednesday, March the 11th, 2015, to interview Mrs. Vasilka Piluris for the Canadian Macedonian Historical Society Archives. Dobar den, baba Tsila, I dobro dojde tuka vo Canadian Macedonian Historical Society da ni kažeš tuka za našite archives, za tvojot život, za da znajme kako vije pominavte vo toj period vo Makedonija koga vije bevte rodeni I porasteni. Dobro dojde. Baba Tsila, možeš da ni kažeš prvin kade si ti rodena? Ja sam rodena u herojsko selo Dambeni. Mm-hmm. Kosturskog. Dambeni Kostursko, dobro. I kada je Dambeni okolo? U Kosturskoj okolju je Aegean Macedonia. Mm-hmm. I baba Tsila, možda mi kažeš tvoje to celo ime, kako pred da se mažiš? Moje to celo ime se vika, ja se vikav Tsila Popova. Имаше брајкја и сестри? Имав пет сестри и еден брат. Бевме пет сестри и еден брат. Аха, може да ми ги кажеш имената на твоите... Големата сестра се викаше Луба, маженово Ризови. Другата се викаше Тсана помалата, маженово Царови. Третата беше Јана, маженово Енгелкови. И братот се викаше Филип, кој го тепаео у Костру у Удавије, фашистите. Добро, тоа ќе ни кажеш малце посетне, добро? И твоите родители како се викаја? Татко ми се викаше Лабро Попов, мајка ми се викаше Софа Шмагранова. И од кое село беа тие? Од истото село. Наше село беше големо село, многу народ имаше и од таму се и двата. И колку твоите баба и дедо, може ни кажеш кој беа? На мајка ми... Да. На мајка ми се викаше Дедо Јорго, на баба ми се викаше баба Кила. А домашните ма попади и дедо Попо, се викаше дедо Попо Фило, беше Поп. И ма попади се викаше Јана. И тие беа во... Од Дамбени. И тие беа од Дамбени? Од Дамбени беа. Окей. Кој јазик зборувавте, баба Цила, цело време? Дома зборувавме македонски свите. До 36-та година се забрана македонски език од диктатором Метаксас. И ти кога си родена? 28 година сум родена на во 25 јануари. 25 јануари. Јас бе чупка мала кога се забрана езику. Може ми кажеш за тоа твоите мисли? Јас ка чупка 8 годишна беме, не, и го собра цел народ од селото, дојде од Лерин човеко големио и рече вој език треба да се избриши, да се ќе го погребиме. Да се пикне под зема тој език. И јас како чупка се уплаши, кај ќе го пикне езику под земја, сите нас ќе да пикне под земја. Се уплаши. Да. Тоа паметам. И после тоа имаше смени, во селото се смени, а работите, езикот се смена? Тогава ја затвори езикот да се зборуваме по наши, нито на правда да не може да му зборуваме по наши, нито на правда. Ни во судот не можеш да се... Ако зборуваш, ќе даш пари. Рушват бараја тие да земат пари. Ако збориш македонски, треба да платиш како казна. Ја, како казна. И тоа беше која година, баба Циле, уште наш кажни? Од 36-та до кој излегуваме партизани. А пред 36-та, дома вие како се збори? По наши зборуваме сите. Немаше никаков проблем? Никаков. А твоите баби и дедовци, кој јазик ти е? Сите нашиот јазик. Го знае грчкиот да го зборуват или не? Турчкио? Грчкиот го знае? Грчкиот, турчкиот велен, но не знае никој. И се не се пренудие да оде на вечерно школу и носев подмишка, оти не можеја да барат старите, кој можеше да оди. И така се учеше. Аха, значи во тоа време македонски нашиот јазик е тој ишо, а не можеше да се зборува. Не требаше да се зборува, забрането, по сите дедови се пишеше да зборувате грчки. Беше така забрането. Забрането. И затоа се отвори вечерно школу, и носеме бабите на вечерно школу, и... Да, и ти одеше со баба ти на школото? Баба ми беше умрена. А, извини. Мајка ми ојде на школото. Мајка ти, аха. Мајка ми, зашто брат ми се учеше во Костур, аха. И требаше да ојде таа во Костур да му занесе јадење,
O Kostur ne može da zborva po naši. Треба да зборува и грчки. И се пренуди мама со голема мака да го научи јазикот, за да може да оди кај брат ми да му занесе јадење. Ко одеше во Костур, ми тера шпиено, таа не можеше да зборни. Така? Грчки не знаеше и се пренуди да се научи грчки јазик. Мореше да зборува грчки? Не се научи, дипа да разбере дето што му кажува. А кажете ни за братот сега, тој беше таму, учеше во Костур? Тој беше 9 години поголем од мене. Учеш во Костур многу одлично дете, одлична наука. Првата година перфект, втората година најдобро, третата најдобро, петта и на шеста година дојде мама и тате да се радват со него. Така. А јас шупка 10 години дома со сестра ми мала. Мајка ми и татко ми цел ден таму се радваја со цела група што бе. Со брато и кога не сада си дојде доме, поминае, има е нива на реката, една бавчулча да го изчепкат така. И забаваа да дојде дома. Тие ка направи, окото шо направи, еден го Господ знае. Опикнаа во киворо и го да на кој дома. Кој го пикна? Школото. Детето го пикнаа во... Во кивор. Направи и кивор. Го облекува за шимаше нови пляжи. Другиот ден требаше да оде во Атина, да така. Прошетат. Така. И професор го има складено него одговорен, така. А го мразе многу од градо деца ага. И него сакае да проспери да. Така. И го удави, нека, кој го удави, еден го знае. Го удавија? Го удавија у Костур, из ерото Костурско, младо дете. Така слушнавте од други? Последна година му беше и на ново. Ени ој, вода на која дома, јас шупка мала, сестра ми уше помала, другите сестри бе големо село, тоа наше од другата мала. Зедова Аберот и во наше село не идеше каро. Шубара тоа каро се шутат сите, кој е тоа што дојде? И каза еден со друг каза и така се научи. Кога дојде мама и тате, тој година која дома, пред не ми. Не ви кажа ја која беше, зошто детето... Само му реше професору, да ви кажа до господине Папа Филипо, вашето дете не ојде, не си ојде до Господ. Неше некој друг му помоза на Господ да го зеја. А не знаете зошто или како, шо беше работата? Не на укоме. Жално, татко ми, билеш татко ми, кај да ода, кој да опитам? Добро, сега баба Циля во селото, ти беше, растеше во селото и кажи ни малце како изгледаше селото. Вашето село големо беше? Беше многу големо и нашето село е правено од три села. Во турско време три селца мали, има мако од турците и не еден човек му загина кравата или воло што му загина, ој да го бара воло и најде при едно живорче да пие вода воло. И така се стори. И оде, му каза дома на другите фамилии, и еден по еден се собраја таму, направи се. И од друго село па така и се пребраја, од три село едно село се направи. И колку, мислиш, имаше така кујки најголемо кога беше дамбени? Не знам. Имаше... Не, само беше големо, дълго село. Имавте цркви? Една црква имаме. И многу шторови, многу кафеани, многу... Големо село. Јас кој ќе ода кај баба ми, требаше пола сад да ме зева, да напълна вода да му занеса. Колку далеко не беше мојата баба. И ти имаш сеќавања од твојата баба, како беше животот во Дамбени. Што работеат твоите родители, твоите баби, дедовци? Си работе по нивијата. Жените си работаја дома, така е прике за чупите. А во нивите шо растеше? Какво растение? Растението беше жито, пченица, ченка. Овоше имаме многу, планина голема имаме, во планината многу орей. Премногу орей во наша планина. Имаше и селско место, имаше и прајвет. Кој имаше селско место, се каже да викне пред туѓера, утре се бере орејте, тршите свите, по торбите нарами, по орей. Е, тоа сакам да те кажам, да ни кажеш некој мисли, сеќавања од твоето село, што ти се радосни. Што ти се мили. Какви мили слики имаш од своето селото? Тие беше, тоа беше. Многу беше ме весели, нур да дојди борбата.
Ти колку години беше кога дојде борбата? Јас бев 17 години. Ти 17 години беше, значи убаво знаеш како беше селото и понетва, шо беше. Понетва. Понетва. Се праве свадби, се праве големи свадби, се праве на сред село оде на Божик. Од излегвај од селото на плоштадо долу под селото, под црквата имаше плоштад. Од црквата излегвај луѓето, радосни, се фатваја на оро. Значи за свадби се... По свадби, по црковни празници. Ага. И вашата црква како се викаше во Домбени? Свети Никола. Свети Никола, ага. Сега, баба Цила, се сеќаваш, знам дека имаше сестра и фамилија и доста дома сестри и братче, а имаше исто и еве ова една слика од тебе, со, каже ни со кој сте тука? Две девојчина има тука. Е, јас сум сестра Милина, ага. Помалата. Таму беме ние мали, другите беа мажени, даш по-стари беа, години по-стари. А ние двете беме со таа униформа, ме таксас. Е, кажи ни за таа униформа, мораше да ја носите и како беше тоа? Не, значи, така се забрана езику, македонски език, и сега ни носат свите, се пренудени сите да улешат таа униформа, ме таксасовата. Купи еден топ Костур и се сите ние нашите мајки да платат, да ни облечат. Му платваме на една жена, што ни беше и таа роднина, ама чужа. И таа ни зеве зве мера, не соши алиша. Бела јака и формата таа. И треба да платиме, за да се излеземе на 4 август беше празнико на Метаксата. 4 август. И шо беше тој празник за... Да се веселе. Ага. Грчки. А во школа каков јазик тогаш учевте? Грчки. Јас од него иден македонски на грчко школа. Извади прво, второ, трето, четврто, пето, шесто. Се на грчки. Се на грчки, се не почна бојо. Ага. Значи до шесто деление одеше во... Во селото. Во селото и сето тоа беше на грчки. На грчки јазик, ја. Имате некои сеќавања од животот во школото, како беше? Во школото учителите беа добри. Значи и ако си ученик добар, и тие ќе да милват. Немава некој проблем. Така. А македонски не можеше да збори? Никако. Никако. Да не се слушни. Ако се слушнеше? Под пенџеро не тражае. Да слушнат. Кој беше под пенџерот? Полицманите. Да. Тоа пишам тука. Ага. Им писано друго работа. Така. Значи тие ве слушаја под пенџерето. А сега кажи ни Циле за кога почна... Кога почна борбата, ти беше 17 години. Може ни кажеш малце пред тоа што се случуваше, дали знаевте дека ќе има борба? Ние кој растевме дома, имаме полиција, полицијска станица во селото. И тие не тражеје, не следеје што правиме. Еден ден беме собрани во наша куќа, плетеме, чупиме, дојдоје машки. И ти разбраја што се собрани у нас, туго пиша во. И се разбраја корофилаците што беме собрани, дојдоје, ропнаја на врат, не броје колку души сме, не броје. И одма не грабије, и не знакува полицијата. Ние горе, машките долу. Дојдоје кјотек на машките, доста испод тепа. А зашто ги тепаја? Зашто беа собрани. Не смеја да се берат. Тогаш во Метекса времето не смееш да се берат? Не смееш да шеташ надур. Не знам од колку сато до колку. Другото време забрането. Не дојат ношија на вече кајнес да плетиме. И затоа не пошеј на суд. Ојдоме на суд во Костур, патиме лојернија, зборнаја лојерите каре кој е шора кој е, и се ја ослободија другите, судуја мене 2 месеци, оди во мојата куќа беме собрани. Излегува децата на двор, собраја пари едно од друго, ме платија да не влеза јас и седи доме свите дома. Значи тебе те осудија да одиш во затвор дека беа сите собрани во твојата куќа за 2 месеци. Yeah. И ти не појде дека го платија тие. Децата платија. Ага. Добро. И
После што се случи? Тогаш беше првиот пат што осети дека е лошо? Тоа нешто е лошо. Друго нешто. Беше Великден, 46-та. Цел свет, цело село, среде село собрани. Веселни, превеселни. Млади, стари, чупи, деца, малечки. Се пее песните, ама грчки. Се врти орто грчко. И една баба стара беше тама и таа не знае грчки да пее. И се опитаја две-три жени, доведеме да го опитаме, правда, големија на полицијата, дали можеме да запееме по-наши. Беше Великден, среден ден Великден. И уидоја бабите тие што да опитат, полицмано одговорни на полицијата, му реши можете. И почнаја да пее. Ја пеете на песна Великденска, што ја пееме ние. И јас ја пометвам. Како беше? Два орли се бие, горе на небето. Еден ја е Великден, другиот е Јергиден. Великден му вели, јас полепо носат. Гергиден му вели, јас полепо носа. И тие запее таа песна, а полисман става оттам и плющи. Плющи. Пукна. Плусна полисмано. Може си представи што стана? Цел ење на другио. Ење на другио скокаме да бегаме. Е тоа беше чудото што сакам да ви го описам и сакам да ви го кажам. Тоа големо чудо. Дечки мали, ење на другио, на баба сваќа има феско, пан на флор, напрегаш му топче другите и не можеш да стане. Не можеш да стане легната. Така и после баба Цила што стана? Сите ништо, си појдоа дома? Си ојдоме сите по дома, плаќа нишко, врска нишко, псуе и ни едно друго. Направи и не направи ништо. Голем ја не му рече нешто што да го искара тој што плюсна. Ништо, ништо. Значи па против македонскиот народ. И после што се случи баба Цила? Како одеше животот после тоа? Луѓето беа исплашени, како беше? Како беше, со упла се живеше. Чекай, јас ка не бе партизанка уште. Ама една што беше од наше село се викаше Вера, Кича Балова, ние се знаеме Кича, оде да молам Кича до кога ќе се чекаме така. Не пашкат полисманите, не може да тржи и стърпиме повеќе. Одеме по нивјата, тие под нас. По нас. Така? Не му беше гајле. Ние од една нива одеме, се береме другарки, другарски да жениеме, да копаме, да работаме. Една ден во мојата нива, други ден во твојата. И од 3-4 чуб, 5-6 се береме од едната нива на другата. Ние избеги и по нас. А по вас зошто одеја? Да се смејат. Ви бадервајат? Не бадерве многу, ама ние не сакаме. Одеа по вас да ве следат? Да не следат, да си пред фан. Значи ние не носеме панталони, секунеме да работаме и коленото ни се пули. А ние не сакаме да ни се пули колено. А тие одеа по вас да ве пулат? Да пулат, да се смејат. Ја моля Кича многу пати ми текнеме кога моля. Има време, Цилио, има време. Ќе дојте и вие. И дојде време, да дојдеме партизанки. И како се случи тоа? Како беше? Кој ве побара? Почна е седна да се бере партизаните, да излезат и женски. От Грама, от Вичо, почна е да бере, да излегове мъжките, много мъжки. От нашо село, цело село, до Токуреши, по две деца от фамилии имаше. Много. И зато сите загинае. Нито еден не остана жив. Кога почна е да берат за борбата деца, кога беше тоа? Околу 44 може. Знаеш некои имиња од некои луѓе што беа одговорни, што береа? Што ги береа децата? Не мора да. Ја. Само кажи како беше тоа со децата? Ги викаја или тајно беше, или сите знаја? Кога не собраја нас, ние молеме Кича да воиме, Кича ни рече има време и се не дојде заповед. У селото наше беше еден Јото Караже. Тој беше о Грамос. И тој му каза на некои други деца партизани, војто е тоа село, има таа и таа и таа чупа да изевате. Оте во нашето село имаше дедено некои влашки фамилии, има и тие керки. И ние со тие влашки ми се дружеме многу. Партизански песни пееме на стрет село и тие со нас.
не собрае да ни викнат нас. И аз му почнал да му се карам. Защо не ви викате и не ми? Mm-hmm. Ние имаме право, вие вам довеземе. А то право му го имаше да даде, но и ото караже. Mm-hmm. На вас си го каража, брат, брачет. Така, и ве собрае само македонките или... Само македонките. Не ги зедоа тие шобеа власите. Тие нема е право да им да му кажат на неми. Тие не ойдоме со сила. Mm-hmm. И ото не знаеше нам, що си бе дружеме, що знаеше кой сме, da. От која фамилия сме. Mm-hmm. И така, ойдоме партизанки, мене ме гладоја да шија. У партизанството. На кое место беше ти? Првено и доме опре у Грамос, у едно село во Ипиро. Канско се викаше селото, Канско, Ипиротско, грчко село. Собрани од наши места, македонски повеќе, ама имаше и гркинки, на кладоја да шиеме. Му требаше за партизаните да шиеме. Лишче, панталони, жакети, кошули. Uh-huh. Шиеме, 6 месеци шиеме у Ипиро. И седне, не пушија да шиеме во Преспа. Не пушија во Преспа, да шиеме во Рудари. И там посадовен доста шиеме. Баба Циле, ти ни кажа колку години беше кога почна да одиш кој партизанка? Партизанка. Еми, јас ка 17. 17 години беше. Yeah. Добро. И после... Беше првин шиеше за партизаните? Шиеме за партизаните, ага. Ја. И од Рудари, Ипиро, ојдоме во Преспа и там шиеме. И седне, во тоа време и собраја дечките. Децата бегалци шо ги видиме? По селата. Ага. А по нашо село требаш да поминат од моето село деца. Јас имам 6 внученишча. Од 3 сестри по 2. Поминуваја по тама, ама не ме оставаа да оди и вида. Mm-hmm. Тој еден од нашо село им беше таму, на ногу му беа деца, тие ја оставија да ја види. Па јас зашне ми се деца, ми се внуци, рекува само ако ти е чел, може да ја оди и више. Mm-hmm. И тие имаја мака кои носе угре. Yeah. Много мака поминаја, много, много. Mm-hmm. Помина тоа време и сега се. Така. Баба Циле, ти беше партизанка во тоа време кога ги зедоа децата. Ви кажувае зошто ги зедоа децата, знаеш? Децата ги зедоа за да куртулят, да не ја отепат. Оти бомбираја цело време, сите места. Бомбите озгора. И тоа рекоја свите, главните тие што беа на нов, зашто мојот татко беше на нов, се бере дома. Ки зедоме децата да ги пушиме да куртулят, да не умрат од гладост или да не се отепат, да направиме детски гробови. Так. Вера наша така велеше. Mm-hmm. И у тоа време децата се јдоја горе и сега му требат две чупи да ја читат, да ја проверат писмата од дечките. Мене ме викнаја да чекирам од македончината. Една друга жена по-стара од мене, таа беше од Солун по-голема и многу умна, таа грчките да ја чекира и јас македонските. Mm-hmm. И от това време читаме и чекираме, ама имаше телефон да фонуваме. И да фонуваме също времено. Да му фонуваме на другите партизани от градовите, от Лерин, от Кожени, от вамо там. И шо му кажувавте на телефон? Шо му кажуваме, не пише, защо ние там кашо беме, беше главниот штаб на грцката партија. Това беше во Преспата? Во Преспата. Ага. И ни пише тие, криптографи ма го викае. Не со лафови, со знаци. Така. И пише, и аз му кажа на фоно. Моја фон се викаше Евдоминда. Му фонва на таа чупа од Камалерин, зборува по наши. А, мари сестро, шо ми кажеш, ми беше да ти кажа сестро. Сега поминам по тука, мој рамасник, раносан. Ми кажа таа од таму. И јас уф тука. Во тоа време врви еден таму кашо работаме ние со чупата. Ме види, ме слушна што зборам по наши. Јас не бе у партијата писана уште. Па таа што беше при мене беше у партијата писана. И се направи партијски комитет. Собрање, па се партијско. И дојде таа, се калдисана, ама како? А, Мари Василики, да знаеш што слушна денес, да ќе ти каже, не може да трпа да не ти каже. Така и така тој човек му рече на комисијата, не,
А де не мистеваме авти, ако знате грчки. Не, шо значи не, това? Не, а, не, вервам на нея. Та збора на своя език. Значи не можеше и во самата комунистичка партија така, да се зборува на македонски. А заедно се бориш, а заедно со него се бориш. А заедно се бориш со него. Зошто беше, бевте заедно, тетка, а баба Цила? Зошто заедно бевте тогаш со грците? Не, зашто, зашто... Седне почнае кавјите. Тогава уште се дружеме, седне почнае да викат македонската страна беше крива, затоа не спечелиме. Македонците, ура, да викат, кремала, да викат. Да викат, да загубат македонците. А зошто? Зашто бе причина што не спобедиме, што не спечелиме. Не ја спечелиме борбата со фашистите. А зошто мислеа дека е наш... Зашто така сака е? Да, а што мислиш ти, баба Цила? Што мислам јас? Да, зошто... Порен да не остане од ними. Зошто мислиш борбата се изгуби? Зошто мислиш борбата се изгуби? Зошто се изгуби? Зашто бе и англичаните замешани. И англичаните бе замешани. И никој друг. И козите, грците наши. Сака е нивното да стане. Така, баба Цила, после шијењето како продолжи твојот живот во партизанството? И тоа ти кажам, и читав писмата на дечките. И читаш писмата да му ги кажеш кои се дечките, ја. Така? Му и даваме, и читавам писмата и па му и даваме да му оде на родителите. Така. И после, колку години беше таму со шијењето? И седне. Не пошије со пушки. Не пошије да се бориме, тие се. Како ви кажа баба Цила дека треба да одите да се борите? Шо ви рекоја? Како беше тоа, кажи ни? Еми дојдоје нашите, не беме башка тогаја. Седна страна е башка. Се не беме заедно. Од почетоку беме заедно и ојдоме партизанки, и седнака кој ви доме со пушките, име со една другарка моја, таа ми се отепа пред мене. Како се викаше? Лина Ралева. Таа ми се отепа пред мене, и други ден со Раносов јас, и со Васко Караждар таму се најдовме. На која планина беше тоа? Нашата планина, Дамбенска. На Дамбенската планина? Ја. Таму се Раносов јас, таму ми се отепа Лина. На Лина, таа се удри, поминаме на едно тесно патејче, та, јас напред таа по мене, јас не се удри, таа се удри, но се посече ногата под колено, и јас дадам која е у корча, у смрдеш, и сетне, од смрдеш обилишча, пото умре, не остана жива. А каде се рани ти? На ногата? На ногата. И после како беше твоето боледување? Седне се лече ојде у Корча, не знам кој е у Корча, после Корча тие што беа посериозни пошваја во друга болница, јас не бе многу сериозно, ме пошија во Елбасан, и во Елбасан се запознаваме со момчето моје. Елбасан е во Албанија? Сите три. Сите три болници беа во Албанија. Корча, Елбасан и Бурели. Така. И се запознавте со вашиот сопруг таму? Таму. Како се вика? Мичо. И заедно идоме во Руси. Седне после 49-та се растури борбата, не живее свите и по пато во Ташкент. Така, а со Мичо се заедовте во Албанија? Во Ташкент, во Ташкент. Со Албанија се запознахме само. И тој беше партизан? Партизан тој. И тој беше осаката. Три пати беше раносен тој. Од кое село? Од Негован, Фламборо по грчки. И после заедно со него појдовте во Ташкент? Ја. И кажете ни за вашиот живот таму, во Ташкент? Во Ташкент. Ташкент не пречека толку добро, толку милно, толку што не се може да покажеме. Ни да доја по 50 рубли на секој еден кој влегуваме, по 50 рубли. Шо? Така? Повеќе од 50 долари се едуват, а зашто беше многу сиромашно тоа. После бо немаше никој мъж да работа. Сите работаја само жени. Ние влегоме и на работа, не давае работа. Да до... Кажи си, кажи.
Добро. Ага. И си, ти работеше во фабрики во Ташкент? Во фабрика работев. Ага. Не, ама не многу, знаеш. Остана трудно и... Ага. И имам под... И на подлесна работа ми клавае. Така, а инако во фабрика во почетокот? Фабриката. Да. Не, и... не ојдаме на школа. Па ми че го питаја кај сакаш да работиш, тој имаше еден грк, многу добар, добра мажија. И му рече, јас ке те научи ако сакаш. Ојде со него да работи добра мажија и... Номерован излезе. А... И цело време работа и таму, и обитоле, и тука, до грамажија. Ага, и кажете ни сега за вашиот пат, во Ташкент колку време живеевте? Во Ташкент беме од 49-та до 56-та. И... Во тоа време мајка ми и татко ми беа обитоле. Тука беше на големата сестра мажот му. Uh-huh. Сестрите беа обитоле. Ената сестра беше мажот му во Австралија, таа си ја зве во Австралија, дечките беа во Руманија на свите три сестри. И мама и тате прават книги за нас од Русија, а тука Луба и Доно големите прават за мама и за тата да дојдат. И се погоди, тие дојдоја пролета тука, а ние урваме есента во обитоја. Значи 10 години во Ташкент живеевте? 7 години. 7 години во Ташкент, ама не и пристигна мама и тата јас. Тие избегаја да дојдат тука порано, ние дојдоме посетне. А вие појдовте во Битола? Ја, и од Битола дојдовме. А имате деца? Е, две деца, да. Рекоме. А кажете ни, кои се децата? Елизабет и Филип. И тие се двете родени во Ташкент? Во Ташкент. И после животот продолжи во Битола? Во Битола 6 години, 7 во Руси, 6 во Битола, 2 во партизанството и... Татко ми беше бегано во Југославија 45-та, од 45-та татко ми него ме видено јас. Дојде тука, кога дојдоме тука не е, дојде и тате имаме да не пречекат. Е, тоа сакам да те прашам, од Битола ви ги направија книгите мајката и таткото да дојдете во Канада. И кажи ни за тоа, зошто сакавте да дојдете тука, каков... Сакавме за да собериме свите. Така. И кога види тате, не го позна. Дојдовте со авион или со... Со авион. Ага. Во која година во Канада дојдовте? 62. 62. И кажи ни како беше вашата средба на... Каде се сретнавте во аеропортот или дома? Еми, тек, тоа ти вели ми. Во виду тате си вели татко го знае фес визо толку од мене. Се го пули на дедо стар, од 54-та, 62-та. Мајка ми си ја позна, тате не може да го познае. Mm-hmm. И така. И сега си почнаме тоа живота наш. И каде живеевте првин кога дојдовте во Канада? Во Раксетер. Долкама Данфор, Пейпи Данфор. Mm-hmm. Со родителите живеевте или сами? Тате и мама имаја куќа там. Една 8 месеци живиме при мама и при тате. Оти сестра Милина седна требаш да дојде. Mm-hmm. Таа бе остана обитола. Оти тие шо правеја книги тука. Опитваја шо занајат има Мичо, шо занајат има Ристо. Мичо имаше занајат шо работа тука, му треба. До грамажија му треба да билдат. А па на Ристо не беше толку добар занајат. И рекоја парен Циле ќе аз јаме седне милина. Ена по ена изеваја тука. И така се собраме. И се собравте тука и после тука? И още Лина ми е тука. Ага. И со Лина се на цел живот не соделим. Оти заедно порастеме дома. А тие години, најубавите години, јас бе башка во Русија. Таа беше обитола. Тога се мажиме, тога и таа се жена се, му се роди и на две деца, мене ми се роди две деца, не беме заедно. Тоа беше многу жалостно за сестри, што растат заедно. И од тога тука не се оставаме. И тука во Канада два пати, се видовте? Два пати во неделе, или на плазата ке веме, или на црквата да ја име. Не сме нико пат башка. И кажи ни тука во Канада, вие што работевте, како ви беше животот? Многу добро не беше. Не се жалиме. Работаме, јас работам на куклите. Во фабрика? 6 месеци на куклите, 7 други 2-3 месеци на джулери. Иди на друга фабрика што правиме за некои да се лепат, некои лепени правиме да лепиме, не поменувам како се вика. И толку беше. А децата тука како си порасте? Си порасте. Си порасте, се жене, си може. Uh-huh. Керка ми има два синови, една е керка. Ага, керка ти има? Два синови, една керка.
Значи ти си баба. Баба. Пребаба. Пребаба. Кажи ми кой. Кирка му има малечко, 8 годишни сега. На него му съм пребаба. А син ми има 2 синови. Син ми се жена полет. 40 години стана татко. Така, баба Циле, кога расте децата тука во Канада, вие бевте бизи, работевте, бевте, одевте во некоја црква? О, Свети Климент. У Свети Климент? Ја, ја, ја. А бевте во некои други смешани организации? Не, не се замешиме никаде, само сме членови сега во пенсионерчиот клуб. Гоце Делчев? Да, ја така се вика, мислам. И од кога сте тука во Canadian Macedonian Place? Од кога сте тука? Од... Мичо, од кога сте тука, ре, од дому? Како? Од дому, од кога сте? Од родо? Од дому. Тука во Canadian Macedonian Place? Од дому, најте елем. Елем. И знаеш? Yeah. 2011? Yeah, сим писам то, си го пиша. 4 години сте тука, а? 5. 5 години сте тука. Цео, до горе со бранш, изе, не чека. И како, кажи, баба Циле, како ви тука животот со Чечко Мичо тука во... Ке бега имаш? Canadian Macedonian Place? Само денцаме, само денцаме. Јас поле тој денца, што по-друго сакаш по-добро? Убав живот? Шур. Овие 5 години? Шур. Што друго сакаш? Убав живот за старите тука во Canadian Macedonian Place, а? Занимите, не знам. Добро. Имаме тука една многу убава стара слика од еден дедо Поп. Може ми кажеш кој е тој? Да ви кажа, душо, да ви кажам. Мојот дедо Поп беше од турско време, заедно со сите мъжи од селото, беше во дамбенската група. Дамбенската група, комитската група. Како се викаше дедо ти? Попо Фило. Попо Фило беше во комитската група. Ја. Yeah. Mm-hmm. Цело време, цело село бе. И 903 година го звее турците до затвор во Корча една година. А зошто го кладоја затвор? Зашто беше комита. И комитите што барае баба... Комитите што барае да се слободат од турците. Тоа беше на комитето. Добро. И овдека имаме убава слика од многу луѓе, од вашата фамилија. Е, таа е сликата на дедо Јорго од фамилијата. Дедо ми Јорго беше на мама татко. И се дедо Јорго, баба Шамагра, баба Јорговица. Дедо Јорго, баба Јорговица, тате, мама, сестра ми Луба, зет ми Доно, сестра ми Тсана, зет ми Трпо, сестра ми Јана, не беше мажена, брат ми Фило, тета Цвета, тетко Ванчо, тета Димана, тетко Благој, Вана, тета Димана Чупа, Вана, тета Веса Чупа, на тета Цвета, Вајкиро, на тета Цвета, Ваја... Мало бебе. Но на Луба внуче. Така. Не е тука. Тука е Ванта. Ја на Луба внучето. Воја на тета Цвета Чупка, воја на тета Цвета, тој се отепа партизан, во околјето на Луба и тоа партизанче младо се отепа. Ва сестра Милина, воја на Лазо на Цана, ва сум јас. Окей, баба Циле, кажи ни за... Исто тука имаме многу убава фамилиарна слика. Ке ни кажиш исто тие браќа, сестри, сите се таму? Мојата фамилија. Само Лина не е родена. Добро. Сега, баба Циле, ние за многу работи преговориме. Има нешто што сакаш специјално, може што не го кажа, што ти стои така во срцето да кажиш? Сакам да ви кажа за Лазар Попотрајков. Кажи. Тој беше многу млад во комитето и многу паметен човек и сите го милваја и сите не пристигнаме ние, само што слушаме песната за него што ја пее дома. Тој беше многу добар комита, главен на комитето, ама имаше шпион од село Руля, се викаше Коте. Тој беше кладен од грчката, од костурската страна на Гаршката, Каравангели. Тој беше епископ во Каравангели.
Го клади да го отепа лазо. Тој ојде му плати 50 лири, тој му посече главата на Лазар Козилсев, Лазар Попотрајков, и му занесе во Костур. И си изве парите. А Лазар Попотрајков беше од Дамбени? Од Дамбени беше многу, многу паметен човек, многу умно дете. 27 годишно беше кога му заве главата. А тоа беше пред да се родиш ти? Пред. Да, значи во време на Турско комитите. Да, тој е доста познат македонец. Многу. Да, има и песна. Некој други баба Цила, знаеш нешто друго да ни кажеш? За Лазо Трповски? За Лазо Трповски тој уште поголем јунак беше. И Стасо Каража, тие бете три. И ти од Дамбени? Од Дамбени, од Дамбени. Значи, најголемите од Дамбени, а? Сите бе, најхеродското село беше моето. Така. Најхеродското село. Други не излегува од местата наше. Дали уште постои баба Цила Дамбени? Има таму кујки и работи? Шо е да ти кажа, чупорно? Има. Сега имаше, но на која власи од некој села? Така. Селото наше го изгоре до корен и дури и гробовите ископаја со булдоза на новоден, дојдените деца не има, направат детски јасли, детски игри да играт. Искорнаја со булдоза нашите гробови, феферлина и кјошо коските да му прават место за детските да му играт. Пълно беше место, нивја големи. Не може ја таму да ископат, ама да се искорени там бери. Да се искорени. Така, баба Цила, ти животот го имаш поминато многу и во Канада, тука. И во Канада. Да, има нешто да му кажеш на нашите деца, внуци, шо ќе го гледат ова видео, шо ќе те видат на компјутерот, на интернет. Шо сакаш да му кажеш од твојот живот? Да му кажам да се добри, да си ја сакат Македонија, да си го сакат езико, да не се карат со никој, и други нации се добри, и има од сите нации добри лјуи и лоши лјуи. Јас им живено и со грци, не се сите грци лоши. Грцката влада не чинише. Народот не ни преше крив. Јас во сликата што сме со партизанките со тие чупите, грхинката повеќе ја сакав. Повеќе уди с вами от обијето. Така. И за јазикот баба Цила сакаш нешто да му кажеш на младите? На младите да си одржат јазикот, да не си го заборават, да се велят секопат македонци, да бидат прави от македонци и да не сакат ништо друго повеќе. Да си осакат здравјето и да не се карат со никој. Многу убаво. Тоа, многу убави зборови ни каже баба Цила, убави и мудри зборови. Знам дека сите што ќе слушнат, ќе бидат многу, ќе се интересират. И вам ви благодарам многу што ме дозволите да ви кажа све. Оте, да му благодарам на Господ, нема останато многу човек толку стар како мене да кажа. Од Дамбени никој нема останато толку стар. И тие што се некои стари тука, тие туго се родени, туго порастени, не знаат што се правеше и кај беше таа живот. А јас стигна 90 ближам. Да ти даде Господ и многу друго здравје, да се видиш уште повеќе години. Вие да сте живи и здрави. Сполајте. И Вержинја да е жива и здрава.